Берово со европски пари од околу 4 милиони евра го санира канализациониот систем во општината. Проектот опфаќа изградба на атмосферска канализација во должина од 29 километри, од кои над 8 километри се во градот Берово, а 21,4 километри се фекална канализациона мрежа, со кои се опфатени неколку беровски села Пехчево и Чифлик, а исто така опфатени се и викенд куќите на Беровско езеро. Проектот опфаќа шест посебни проекти, значи тоа се проектот Берово фекална канализација, Берово атмосферска канализација, Беровско езеро, проектот Пехчево и Чифлик, поврзување на постојната пречистителна станица, Владимирово, изградба, значи, на два крака од фекална канализација и приклучување на селото кон постојната пречистителна станица на река Брегалница и секако село Смомирово, изградба на примарна и секундарна канализациона мрежа со 180 семени приклучоци кои согласно Законот за комунални дејности се обврска на граѓаните, меѓутоа благодарение на буџетот на проектот истите ќе ги финансира самиот проект. Во познатата викенд населба на Беровско езеро се опфатени два крака за фекална канализација за поврзување на постојниот колекторски систем. Секако дека тоа ќе влијае на развојот на туризмот, практично пред се на заштита на животната средина, бидејќи тоа е во непосредна близина на Беровското езеро, кај што имаме, значи, прва зона заштитено подрачје, бидејќи знаете дека општина Берово се снабдува со вода за пиење токму од Беровско езеро. Со самиот проект за атмосферска канализација се овозможува заштеда во работењето на постојната пречистителна станица и истовремено заштита од поплави и штети кои би настанале при одредени поројни дождови на подрачјето на општината во идниот период. Проектот за рехабилитација на канализациониот систем во Берово и Пехчево треба да заврши до 20 ноември, а исто така со него е опфатено и асфалтирање на осум улици во градот Берово.